Државниот завод за ревизија изврши ревизија на информациски системи како ревизија на успешност на тема „Можности за употреба на вештачка интелигенција во јавниот сектор“, со цел да дадеме одговор на прашањето дали јавниот сектор е подготвен за користење на вештачка интелигенција во своите активности. Не е донесена национална стратегија, ниту законска рамка за примена на вештачка интелигенција во јавниот сектор. Во период од 5 години, преку Фондот за иновации и технолошки развој се финансирани 48 проекти со елементи на вештачка интелигенција во вкупна вредност од 6 милиони евра. Поради отсуство на подготвена стратегија за вештачка интелигенција, не се подготвени акциски планови за примена на вештачка интелигенција со утврдени рокови, надлежности и одговорности, како и дефинирање на буџетски средства за реализација на проекти. Република Северна Македонија има основа за следење на етичката компонента на проектите со вештачка интелигенција, но не постои формализиран механизам кој целосно ги регулира сите аспекти на етика при имплементацијата. За повеќе информации посетете ја нашата официјална страна. Државен завод за ревизија.